Присуствуваме на еден од тренинзите во салата Партизан и разговараме со Стојанов Ташко за неговата група и учениците кои што тој ги подготвува. Причина повеќе затоа што неодамна беа на републички надпревар и донесоа неколку награди. За каков надпревар се работеше, каде беше одржан и што добивте, односно што освоивте? На 28.4. оваа година, во неготино се одржа првиот надпревар во спортска гимнастика за пионери и пионерки. Ние учествувавме во женска конкуренција до 9 години, до 12 и над 12. До 12 години, до 9 години пионерките го освоија првото место, екипно и поединачно прво, второ, трето место. Тие се девојчињата Кочева Тања прво место, Коцик Александра второ место и Тетјана Несторова. Во втората група до 12 години Лилјана Аврамов го освои третото место, екипно сме пак прво место и тука. И над 13 години второ место го освои Ивановиќ Маријата и трето место Кочева Тања. Така. Мора да прашам за тоа што долги години сте активен во спортот, токму овде во Партизан, порано си ја знаевме како ДТВ Партизан. Кажете ми како обстојувате, значи како ги одржувате тренинзите, колку пати неделно вежбате и која структура на деца ги опфаќате? Неделно, обично пред годината, работиме понеделник, вторник и среда од 4 до 6 саат. Тие три дена, а пред надпревар имаме секој ден интензивно секој ден тренинзи. Структурата на ученици? Од најмала возраст. Што значи тоа? Дали мора да бидат само ученици? Или имате нели предшколска возраст најверојатно и имаме, мали деца? Имаме предшколска возраст, забавачиња имаме. Прво, второ одделение, па до осмо одделение тука ни се. Не влегувате во она средношколска група, значи одите само со основците? Сениорки се више од на 13 години, сениорки се. Гимнастиката е малку специфична и после се одат. Дали се заинтересирани овие деца за спортот? Според ваше мислење и според годините на работење, колку, каква оценка би даделе или една анализа? Децата се заинтересирани, само условите не се на завидно ниво, кога би имало парно грејење во оваа сала и повеќе деца би имали, по-голем квалитет би имале. А условите се тие, како обштеството заборавило на најмладите генерации. Кој стопанисува со ДТВ Партизан? Друштвото Партизан стопанисува, моментално е земено друштвото под наем на 30 години. Правиме напори да ги подобриме условите, али многу тешко. Идните планови, најверојатно со овие деца, затоа што имате големи успеси републички, каде, дали ќе ги презентирате негде тие успеси или пак еве може би престојат нови надпревари? Дометот е до тука, нашиот дом е до тука, после се собират тие првите места на некои заеднички тренинзи како репрезентација, али и Македонија е далеко од балканската и светската гимнастика. Дали ќе се организира нешто во текот на летото? Се спремаме сега од 20 до 27 јуни. Во Дојран се одржува традиционалниот пионерски повикебој, тој републички. Учествуваме секоја година таму, па се надеваме дека и тука првите места нема да ни избегаат. Добре, јас ви благодарам и ви пожелувам успех и среќа во работењето понатаму. Благодарам.